И така јас сега чекам на шалтер да се вратам на причава со тоа мокраќата, која пред мене една артифицијална плавуша дојде на тазе од Скопје, од некое Свирипичино, Долнодупен или може од Куратица, не ја прашав. Доаѓа до шалтеров и вика на сестрава: „Мори сестро, примероков од лајново мое, со лажичево да го земам од кенефот или директ да си го соберам од газов? Оти на врата на нишо не пишит.“ А оваа сестрава ја гледа као да добила прашање за милион долари и вика: „Гледај да си го земеш директ од газот, ич да не му ја мислиш.“ И у тој хаос така ја доаѓам, нели, на ред. Да, мокраќата, овие одма ми земаа бриз, крв, што требеше таму, ми даваат бројче, ми викаат: „Ќе доеш по резултатите у петок меѓу 1 и 2.“ Алал да му е бе, викам, кој го смисли ова зимање резултати меѓу 1 и 2? Од цел ден работа, они зимаат резултати меѓу 1 и 2. Абе, викам, замисли да работам до 5 сати у некоја фирма. Резултати јок. Замисли да работам у некоја, да кажеме, владина институција, еве да кажеме у Министерство за здравство. Таму се работи до 7. Која ја ќе земам резултати? Никогаш. И ја така се нервирам и ми текнуе. Викам, ова зимањево резултати меѓу 1 и 2 е сигурно у согласност со новите реформи у здравството. Нема губење работни часови. Меѓу 1 и 2 си на пауза и тогаш одиш на шалтер, нели, да си земеш резултати од мокраќа. И викам, шом се мора, така се мора, викам, морам и ја да се реформирам као пациент. И јас, нели, одам у петок, тачно 1:15, се нацртуем тамо на шалтер, нели, а оваа сестрава се задубила у тоа хартиите као ној и не ме ни регистрира. Е, дури после 10 минути крева глава, ја у тој момент се наведнуем вака на шалтерот, како што треба, како што смислила државата, нели, сите да се наведнеме на шалтерот. И пуштам осмех како секој просечен македонски пациент. Добар ден. Може да ги земам резултатите од мокраќа? А она ме гледа као да сум дошол по резултати од психијатрија и ми вика: „Не може.“ Ај, почекав 5 минути, реков, совеста на медицинскава сестра ќе проработи, ќе ми се обрати, нели? И тогаш ми светна. Тогаш ги открив трите најголеми вистини за медицинските сестри. Под број еден, медицинската сестра нема совест. Под број два, медицинската сестра реагира дури по петото викање. И под број три, медицинската сестра може највише да ти заврши работа у болница, али само ако сака. А оваа мојава немаше абер од сакање. И викам, се извинувам, може да ги земам резултатите, овде пише меѓу 1 до 2 дека ги давате, сега 1:30. А она па ме погледнува као да гледа говно и ми вика: „Не може.“ А зошто, викам, не може? „Не може, бе, дечко, зашо не се стигнати.“ Добро, бе, викам, а кога ќе стигнат? „Види, бе, дечко, па резултатите не се пици, па сега ќе ги ставиме да се печат, па ја ќе ти кажам, ќе стигнат за 15 минути. Ќе стигнат, кога ќе бидат готови и кога ќе ги донесат.“ Добро, викам, а кој знае кога ќе ги донесат? „Види, дечко, некој може знае, али ја не сум таа.“ Па добро, бе, викам, зашо сте напишале тогаш дека давате резултати меѓу 1 и 2? „Така, бе, дечко, ние даваме резултати меѓу 1 и 2, ама ако се стигнати и ако ги донесат. Кога не се стигнати и кога не се донесени, ќе си доеш следниот петок од 1 до 2.“ Абе, викам, оваа има муж дома или одамна го има пратено у Бардовци? И таман ја да ја отерам у 300 пички мајчини, еден позади мене пациент вака ми прави, јас се вртам, он ми се бувна у лице и ми вика: „Се извинувам, ова е шалтер за мокраќа?“ „Не“, му викам, „ова е шалтер за тренирање нерви.“ И он опцу се сврти и си замина. Ја тргнав по него, али оваа сестрава позади ми вика: „Господине, почекајте, вашите резултати туку што пристигнаа, дојдете да си ги земете на шалтер. Ако сте задоволен од нашата услуга, притиснете на црвеното копче. Ако сте делумно задоволен од нашата услуга, притиснете на жолтото копче, а ако воопшто не сте задоволен од нашата услуга, во што јас не верувам, стиснете на црвеното копче.“ Мрш пизда ти матер. Ги земав резултатите, искочив надвор, ги проверувам крвта, бели, црвени крвни зрнца, хемоглобин, седиментација, све у ред. Тоа мокраќата чиста, чиста, ко да сум пиел варикина пред мочање. Проверувам бриз од грло, од нос нема изолирани патогени бактерии. Бриз од грло, опа, тука застанав. Читам и не ми се веруе. Викам, го наебав. Ешерихија коли. Абе, викам, еднаш излижав погрешен сладолед у животов и отидов јабана. Е, бати херојот. Шо ќе му кажам на Свети Петар горе кој ќе ме праша од шо сум рикнал? Шо ќе му кажам, бе, живи срамотилоци, бе? Еј, Свети Петре, ја рикнав од лижење сладолед. Абе, човеков ќе се утепа од смеење, бе, недела дена нема да врши прием од рајот, у рајот од шо ќе се клешти, бе. Како, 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 од шо рикна, од шо рикна? Викам, од лижење сладолед на кој што капеше вода од еркондишену, кој што се какаа гулабите. Ај бе, не јади гомна. Вика, го глеаш оној тамо? Викам, го гледам, и шо? Е, вика, он имал 15.000 жени. Од 15.000 првата фатил сида и умрел. Е, бачиште невидено, херојска смрт. Него, вика, му даам бенефициран престој у рајот и дозвола за споменик на кој плоштад сака у Македонија. Вале ќе му го прави за 600.000 евра. Ситно. А вика, го гледаш оној другиот? Е, шо бе, му викам, тој? Е, вика, тој 3000 пати скокнал со падобран. Имал 20 жени, 10 мужи, три магарици, две овци, една кобила. Му се родиле 20 деца. 3001-виот пат не му се отворил падобранот и умрел ко фраер, бе. А не ти си умрел од лижење сладолед на кој што капела вода од еркондишену, кој што се какале гулабите. Абе, иди бегај. Е, на тоа ми текна ја кога искочив од таа државната лабораторија и кога прочитав у резултатот дека ми е изолирана Ешерихија коли или, што би рекол Берлускони, бактерио молто популаре. Си кој имаме една заедничка работа, исто ја сакаме мајка му. Сеа тој се жена, сеа само јас ја сакам мајка му. Иначе, јас сум Зоки, работам ко шанкер, веќе 17 години, така сум и психотерапевт по слободно време. Живеам до Гробишта, кој што кажа братучед. Тоа е една елитна населба, што е најскап квадратот. Немој секој да си дозволи во денешно време. И таму имат, тоа е, кај што заврши животот во Охрид, имат гробишта, јас сум и стари ергени. Стари ергени, не прав муабет, луѓе што не се мажни, тоа е карактерна особина е тоа. Пред кооперација се со тренерките од ЈНА, со бели траки, мислам, бели биле на времето, некогаш. Сеа се само траки. Капче портокалјаво од некои избори и она седет и прават муабет. Ја прават ситуацијава цело време. Женат сум и јас, имам и дете. Да. Сочувство, знам, фала. Така да, чим јас и Ико се женавме, за сите има шанси во животов. Не секирајте се. Да, и, знаеш, ми викаат другариве дека од кога ќе станеш родител, од кога ќе станеш татко, ќе ти се смени животов. Не им вервев, во право беа. Ми се смена 365 степени, луѓе. Прво осетив промена кај мене. Станав многу поемотивен. Првиот пат кога донесовме бебе во дома, го стадовме на кревет, спиеше. Жена ми да се стушират, јас не знаев што да правам во собава. Го гледаш твое, немаш контакт никаков и пуштив прст вака, ме фати за прстов, 40 минути плачев, луѓе. Ко ненормален, вака, реки да течет од мене. Жена ми дојде во собава, вика: „Зоки, оди продавница купиш ни.“ „Шо бе плачеш?“ „Ева те, пичуле, едно, ева те.“ Да, и од тогаш немам прекинато со плачење. Сеа плачам, заш грбов ме болит. Заш на почетокот бев успаванка, сеа сум забавен парк дома. И ми рече еден другар дека, она, ко шо расте детево, ко шо крева на килажа, болкава на грбов станит све појака и појака, се спуштат подолу и подолу. И во право е, пошто еден ден ќе стани тинеџерка, ќе направит 15 години, ќе pain in the fucking ass. Друга работа што ја научив кога беше бебе, керка ми, многу битна работа, кога ќе плачит бебе, да не е твоето. Друго, колку сака нека плачи, твоето да не е, пошто Ако е твоето, ќе треба да го земиш, да го крениш, да го заспиеш, па ќе те фатит грбот. И се појќе и појќе ги разбирам луѓе што заминале по цигари и не се вратиле појќе дома. Не дека би го направил тоа, ама ги разбирам. Сваќам од кај е причина. Сега додуше не можеш да го направиш што порано, било многу лесно, излези од дома по цигари, па првиот автобус до Драчево. Доста е, не мора нигде подалеку да одиш. Само пресели се, почни нов живот и топ. Сега за успешно да одиш по цигари, треба, не знам, прво да ги ставиш сите пари во кеш, да смениш социјални мрежи, да ги сврлиш телефонот, да смениш лична карта, личен опис да смениш, нов пасош, да смениш начин на одење, пошто може на скенер да те фате негде. Накрај треба да заминеш на некое место ко Сибир и Алјаска, таму е минус 50. На минус 50 жими куров ќе ти се пуши цигаре. Не дека ја многу размислувано за ова, ама така е. Не, интересно е. Знаеш, и сега сум во период кај што треба да одлучам каков родител ќе сум јас. Пошто имам примери на родители, едните се од родени во 50-ти, 60-ти години од бившиот век, од златната генерација на Југославија, оние што едвај знае дека имаат деца по дома, тоа се моиве родители. И овие новиве, младиве родители што се ептен препотресени по децава, не оставаат ни прашинче да падне на нив. И двата се лоши примери. И, знаеш, цело време се среќавам со такви ситуации, си правам паралели, знаеш. Пример, пред некое време бев во Тинекс и видов едно дете од 5-6 години беше, во количка го носе, мислам, во количка за деца, онаква. И знам дека све беше во ред со детево, затоа што почна еден момент да шутираат по продуктите, да се буни, затоа што сакаше 10 сникерси, а мајка му имаше пари за осум. Си викам, во наше време ние вака да направевме. Немаше теорија, луѓе. Немаше шанси, имаше една работа што држеше дисциплината во такви моменти. Тоа се викаше опулјот на тато. Изгледаат вака. Тоа во превод значи, што и да планираш следно да направиш, не прај. Пошто има да ми ти се јави сето пиче мајчино пред сите. Друга работа што видов исто по чаршија, татко беше со некое дете, го носеше за рака и детево му викаше на татко: „Море, мајмун еден, ти ја залепа мене и ти кажам.“ Си викам, мајмун еден, еј. Мајмун еден, да му речев јас на тато. Имаше ме шутираат по цела чаршија, накрај на плоштад гол ќе даеше со мене. Исто порано се знаеше, дома имаше златно правило. Најмалиот оди на продавница. За жал, јас бев најмалиот. И она, кога ќе ме пуштаа на продавница, немаше пази преку улица, сине, кога ќе одиш, гледај лево, десно. Ако видиш непознат, бегај на другата страна. Не, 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 не. Даваја бројани пари, ми вика, јас да мислам дека уште да се враќаш. Слободен си. Кога имаше гости, по 15 пати ме пуштаја. Вина, раки, пива, све имам носено дома. Мислам, тогаш сватив прв пат дека можам брзо и ефикасно да пијанам луѓе, затоа сум шанкер сега.